Ајде, добро вечер на сите. Почитуван премиере, господине Зоран Заев, почитуван министер Оливер Спасовски, почитувани министри, почитуван градоначалник на град Куманово, почитувани легенди на спортот, почитувани сегашни спортисти, честа и задоволството се мои денеска да сум присутен тука во ова велелепно издание, со толку друштво, толку спортисти. Честа е да се биде денеска тука на отварањето на реконструираното игралиште на спортскиот комплекс Соколана. Не само за Куманово, Соколана е од големо значење за сите нас, посебно во светот на спортот, земајќи предвид дека токму тука пред 90 години бил формиран првиот ракометен клуб, женски ракометен клуб. Соколана, со сите предизвици и овозможи простор потребен за унапредување на спортот, градење на нови спортисти и тоа како го заслужува вниманието и на општината, а и на владата на Република Северна Македонија. Затоа, навистина ми е драго што денеска сите заедно сме тука на отварањето на реконструираното игралиште с комплексот Соколана. Драго ми е што сум тука и што ние, како Агенција за млади и спорт, помогнавме со 7 милиони денари за придонес на првата фаза од реконструирањето на Соколаната. Почитувани, нови современи опремени игралишта се од исклучителна важност за спортот. Важни се за создавањето на нови генерации спортисти со кои ќе се гордееме. Да се инвестира во спортот, значи да се инвестира пред се во здрав живот, за секој млад човек да се инвестира за победи во градот и за државата. Ние сме спортска нација и затоа создаваме услови за унапредување на спортот, на спортистите и спортските работници. Почитувани, Куманово има спортски ветерани, но има и млади спортски надежи, на кои им се потребни добри услови за тренирање и унапредување. Искрено се надевам и верувам дека ова игралиште ќе создаде нов Столе Димитриевски, нов Горан Пандев, нови фудбалски имиња кои дејствуваа и ќе ја претставуваат нашата држава на уште европски и светски првенства. Ви благодарам.